Добар ден на сите. Пред 4 години со премиерот објаснувавме дека ќе биде еден поразличен Бутел, еден Бутел каде што граѓаните ќе се осеќаат убаво. Веќе можам да кажам дека во изминатите 3 години општина Бутел има градежна офанзива, каде што и на лице место се гледаат, се градат улици, булевари, поврзување на општината со други општини, не го заборавивме и руралниот дел, значи се поврзавме со Љуботен и со Раштак, проширување на локалните патишта. Можам да кажам со сигурност дека граѓаните ја гледаат промената. Во Визбегово можам да се пофалам со повеќе од 40 одобренија за градби за деловни и стопански објекти. Тоа покажува дека она што во изминатите 3 години го работевме е добар показател. Изработивме повеќе од 13 километра водоводна мрежа. Во моментот се работи и канализационата мрежа, негде околу 9 километри, и атмосферската канализација која што ја поврзавме новиот булевар Христијан Тодоровски Карпуш со централата на ова на општина Бутел преку ова Бутелска и Александар Урдаревски. Овие се некои од работите кои што ги работевме, ако броиме ќе ни треба многу повеќе време. Воедно да се заблагодарам на владата, на министерството, на ПУИК, кој што ни овозможува во Бутел да изградиме еден ваков објект, зграда, каде што ќе помогнеме на поголем број социјални случаи, рачунајќи дека во општина Бутел има потреба од се во ова. Се надевам дека не престануваме тука, по завршување на изборите активно ќе се вклучиме во изработка на другите проекти кои што веќе ги имаме со владата и со министерството. Морам да напоменам благодарност голема до владата. Бутел после 40 години може да ова да сања или да очекува една поликлиника, бидејќи тоа е срцето на еден народ. Мимо тоа, веќе го работиме и проектот со новата полициска станица и пожарна станица, затоа што може да кажеме ние сме единствена општина во град Скопје кој што ги немаше овие три работи, но се надевам за многу брз период ќе го добијат граѓаните на општина Бутел.